Речиси 1,5 милион евра вложи општина Штип за реконструкција на улици изминативе неколку месеци. Се работи за асфалтирање на 18 улици во градот, но и за патишта во руралните средини. Дел од нив новиот лик веќе го добија, а дел ќе се обноват во текот на овој месец. Во август ќе се асфалтираат две улици во населба Баби, тоа е Мара Минанева и 11-ти Конгрес, која ќе добие втор слој на асфалт. Потоа следат активности на Иво Лола Рибар, а во план за асфалтирање се и Крсте Мисирков, 300 метри од улицата Асном, вториот дел на Вардарска и вториот дел на Вита Попѓорданова. Со планот за асфалтирање на општината се согласни и граѓаните. И едните и другите сметаат дека улиците кои ќе се обноват се едни од најоштетените во Штип. Треба да се реконструира оваа улица, више од првите оно која е направена, асфалто, и више не е ништо поправено. Целата е со дупки улицата. Би требало да се направи, мислам дека треба, коли минат, камиони, трактори минат, тоа се. Но освен мислење, граѓаните, кога во прашање е инфраструктурата, даваат и свои предлози до општината. Во општина Штип секојдневно стигнуваат нови барања за асфалтирање на улици, со оглед на тоа што штипјани гледаат дека ваков обем на активности за инфраструктурно уредување на градот не е забележан во последните 20 години. Секако градоначалникот и општината истите ги разгледуваат и доколку средствата во буџетот дозволуваат, се оди на тендерска постапка за асфалтирање на овие улици и за излегување во пресрет на барањата на граѓаните. Сите оние кои сакаат да достават ваков предлог, тоа може да го направат со писмена молба до архивата на општината.